Добре дојдовте во новата епизода од серијалот Дискусии јасно и гласно на Радио МОВ. Во моментите кога јавноста е затрупана со партиски соопштенија, дезинформации, кликбейт наслови на социјалните мрежи и експлозија на портали кои презентираат се, само не добро новинарство, ретки се светлите примери на новинари кои расветлуваат теми кои моќниците сакаат да останат скриени, професионалци кои се жртвуваат за вистината и се обидуваат да го одбранат јавниот интерес. Денеска со нас се Ирена Каревска и Ивана Настеска, две млади новинарки кои изминатиот период ги добија највисоките признанија во земјава за нивната истражувачка работа. Каревска, која е новинарка во 360 степени, ја доби наградата Никола Младенов за најдобра истражувачка сторија, која ја доделува Македонскиот институт за медиуми, за случајот Рашковски, кој најпосле доведе до судски процес против поранешниот генерален секретар на владата. Настеска пак е дел од тимот на ИРЛ, кој ја добија наградата на ЗНМ и UNDP за најдобра истражувачка сторија за документарно новинарското истражување «Заговор против воздухот», кој фрли светло на сомнителните сделки со трговијата со штетниот мазут. Моето име е Даниел Евросимовски, а во следниот половина час разговараме за проблемите, предизвиците кои ги имаат истражувачките новинари, како и за мотивацијата да истражуваат значајни теми од јавен интерес, но ќе зборуваме и за тоа на кое ниво е новинарството во земјава. Најпрво, на двете од вас сакам да ви честитам за освоените награди, сосема заслужено, важни теми кои навистина отворија широка дебата во јавноста и имаше и одредени последици потегнаа. Па, еве, првото прашање за двете ме интересира што ви прелета низ глава кога еве дознавте дека ги добивте овие награди за истражувачко новинарство и како тоа влијаеше врз вашата работа или може би дури и за сториите кои ги имавте напишано. Еве, Ирена па Ивана. Здраво, Даниел. Ти благодарам пред се и за поканата. Какво беше чувството? Па секако дека е огромно задоволство да се добие едно такво признание, посебно по една долга, мако отрапна работа со неколку месечни истражувања. Кога ќе добиете едно такво признание од вашата фела, знаете дека на некој начин тоа ви е ветар во грб и ви потикнува и понатака да продолжите со вашата работа. Оваа награда не ја сваќам како признание само за мене, туку за целиот мој тим, 360 степени, бидејќи зад едно такво истражување стои цел тим од монтажери до сниматели, уредници, новинари, колеги кои учествуваат во истражувачкиот процес и така натака. Така да посебно тоа из таа награда Никола Младенов беше огромно признание за мене и само ме потекнува да останам понатака и во оваа професија. Ивана? Здраво и од мене, благодарам на поканата. Наградите се секогаш мотив, меѓутоа сметам дека подобар мотив за нас новинарите е довербата која што ја добиваме од граѓаните. Наградите, секако да, се мотивација за нас да продолжиме понатака, но се и одговорност за да ги запазиме и да тераме со истиот интензитет, темелност, да продолжиме да работиме. Приказната со мазутот навистина предизвика големо внимание во јавноста. Меѓутоа, освен неколку ситни парични казни, ние не видовме вака поголема разрешница. Пред се не видовме некаква одговорност. Не можеме да кажеме дека останаа целосно институциите заспани. Да, имаше реакции. Меѓутоа, еве, поминува една година откако се објави сторијата, повторно се увезува мазут, повторно се прават сделки и ние имавме и уште едно слично продолжение пред месец дена. Меѓутоа, мислам дека требаше малку поголема одговорност и од страна на институциите и надлежните. И секако позасилени контроли за тоа што се внесува во државата.
Ирена, многу се зборува за истражувачко новинарство во, во Македонија, но некако ретко го гледаме по медиумите. И имам чувство како најголем дел од јавноста и да нема некоја точна идеја што значи тоа истражувачко новинарство. Па еве, ме интересира дали може еве да, да разјасниме што подразбира да се биде истражувачки новинар во Македонија и со какви предизвици се соочувате во вашата работа. Па добро, сега, јас не би повлекла една таква драстична линија меѓу новинар и истражувачки новинар. Новинарите сами по себе по дефиниција се истражувачи. Меѓутоа, кога зборуваме за она истражувачко новинарство, по учебник истражувачко новинарство, да се чепне она под површината, факт е дека во Македонија го нема. Еве да, да се усврнеме, например, на неколку традиционални медиуми, национални телевизии и така натака, со чест на исклучоците, меѓутоа, истражувачко новинарство во, во нашиот етер речи си да не постои. Со него се занимаваат медиуми најчесто кои што својата слобода или мир, условно речено, го купуваат на начин што си обезбедуваат финансии преку донации, фондови и така натака, додека медиумите, традиционалните медиуми не издвојуваат средства доволно за истражувачкото новинарство. Не знам, може би на собствениците на медиумите им се побрз профит, но са турски серии и така натака да инвестираат во такви и во такви работи, меѓутоа факт е дека не се вложува во истражувачкото новинарство. Од аспект на предизвиците, значи освен што предизвик се самите медиуми кои што не го негуваат ова новинарство, новинарите се соочуваат со, со еден куп предизвици и од односот со институциите, во потрагата по одговори кој е по-транспарентен, кој е по-нетранспарентен, па тука имате пинг-понг во потрагата по одговори. Мотивацијата на кај младите новинари да се занимаваат со истражувачко новинарство, знаеме дека ниту пак шанса имаат од тој аспект. Во голем дел од дневно-информативните медиуми, младите особено новинари, најчесто се користат како повеќе од технички аспект, да излезат на терен, да збркаат, да земаат некоја изјава и така натака, работат и по повеќе теми во еден ден. Едноставно, од нив се прави универзални незнајковци. Не им се дава простор да се посветат на некоја тема во таа трка по информации и по време на во дневното известување. Сметам дека мора и дневното новинарство да оди рака под рака со истражувачкото новинарство, со цел некои работи да се фатат во од, да се превенираат, а не да известуваме само после тоа кога нештото е веќе завршено. Секако, тука е се и финансиската стабилност кај новинарите, знаеме какви се платите, примањата, особено на младите новинари, кои што верувам дека не им се доволни ниту да си работат онака како што треба, а камоли да ги охрабрат, да се чувствуваат безбедно, своји, за да можат да им прекосат, да речам, на сите предизвици кои што ќе се појават во текот на еден истражувачки процес. Иван, еве јас сакам да се надоврзам на Ирена. Начна повеќе теми. Еве ќе почнам од почетокот што... Значи, големите традиционалните медиуми се и тие оние кои имаат и поголеми финансиски, мислам, и буџети и све. Меѓутоа, ние имаме една друга ситуација. Ќе кажам дека малите редакции ги отворија најголемите теми и од најголем јавен интерес. И да, се сложувам дека треба дневното новинарство да оди рака под рака со истражувачкото, и дека треба тука и квалитетот да се подигне, меѓутоа треба во информативните изданија треба да видиме почесто граѓански теми, теми од јавен интерес. Ако ги проанализираме грубо сите информативни изданија, ќе видиме само висока политика, партиски соопштенија, изминативе, па може би изминатава деценија, најмалку се застапени проблемите на граѓаните. Во информативните изданија веќе немаме граѓани. И тука доаѓаме до она дека со право граѓаните се разочарани од медиумите и со право ја губат довербата. Е, сега и треба ова, да работиме да ја вратиме таа доверба. И ова што го спомна Ирена, прилично е точно и од лично искуство знаме, а тоа е дека... сториите кои што се истражувачки најчесто се финансираат преку странски донации. Мислам, прилично жално за новинарството. Да, апсолутно. Независни донатори, странски меѓународни организации во поддршка,
главните теми, најважните теми што биле обработени кај нас, за жал, се од медиуми кои се финансираат така. Ирена, колку е тешко да се создаде една истражувачка сторија, а покрај еве овој проблем со финансирањето, тука е и проблемот со ризиците по безбедност со кој што се соочуваат новинарите, за кој што сите ние сме свесни од фелата, но и една клима која постои во општеството во која луѓето се плашат да говорат отворено за проблемите, за корупцијата, за криминалот, кој што е во институции, кој што е во, не знам, и компанији и слично. Колку еве вие сведочите вакви негативни искуства при вашата секојдневна работа? Секако дека е тешко, мислам, секој новинар сигурно во текот на својата работа бил изложен на некакви притисоци, закани и така натака, особено тоа е изразено во истражувачкото новинарство, кога трагате по одговори што некој не сака да бидат објавени во јавност, се соочувате и со нетранспарентност кај институции, се соочувате и со отворени притисоци, закани, другата страна да се обиде да ве поколеба во она што го работите и дали е вистините таа приказна која што ја пишувате. Јас спомна и безбедноста кај новинарите, од тој аспект ние се уште мислам дека ни долго ветуваните тие и измени на кривичниот законник за поголема правна сигурност и заштита на новинарите се уште ги чекаме, што верувам дека многу влијае за тоа како не гледаат нас на терен и колку ние се чувствуваме безбедно на терен. Спомна тоа, сакав да се надоврзам и кај граѓаните колку се плашат. Да, се плашат да зборуваат, меѓутоа она што мене, например, ме охрабри во текот на истражувањето за приказната со софтверот за сообраќајни прекршоци е што, например, видов дека во текот на истражувањето голем број избори свиркачи се јавија во нашата редакција, не испраќаа писма, анонимни или не. Значи, не дека граѓаните не се сензибилизирани од овој аспект, не дека не чувствуваат неправда, да речам, кога ќе знаат, се сакаат да дадат информација, значи се охрабруваат кога нешто ќе излезе во јавност. Па така, како што стига информација од повеќе извори, на крајот приказната се ширеше и ја доби таа димензија која што беше на крај, која што верувам дека без нив не би го видела светлото на денот така како што беше. Точно е дека се охрабруваат граѓаните. Во ИРЛ, например, пристигнуваат по стотици пријави од граѓани и ние практично 99% од приказните кои што ги работиме се по пријава на граѓани. Она што мене па ме радува од тој аспект е дека граѓаните веќе ги препознаваат потенцијална корупција, потенцијален криминал и со самата пријава веќе знаат што е јавен интерес тука, кој може би закон е повреден. Значи, веќе има се сензибилизирани од тој аспект, како што кажа и Ирена. Инаку, да, многу е, се уште се плашат за јавно да зборуваат, меѓутоа, кога ќе видат дека работите професионално, темелно сте ја завршиле работата, добро е истражено, опфатени се повеќе аспекти, тогаш ви ја даваат довербата и многу често ние сме тргнувале од позиција да, во ред, анонимен пријавувач, но на крај дури и самиот да се понуди да се произнесе јавно. Според Freedom House, Македонија и понатаму го има епитетот делумно слободна земја, а според Репортери без граници, Македонија се наоѓа на 90-тото место во светот според слободата на медиумите. Ивана, еве, би продолжил со вас. Колку институциите се дел од овој проблем и колку се соочувате еве со проблеми кога барате информации од институциите? Па мислам не мислам дека генерал... доволно одговори со реакција. Не е генерална, не може генерално да се зборува за сите институции, меѓутоа поголемиот број барате, не знам, податоци по слободен пристап. Или некои најосновни прашања што можат да ви ги одговорат службите, стручни служби. Некогаш се чека и по две недели за обични прашања.
за работи за кои што, например, тие имаат обврска да ги имаат на нивната веб страница. За работи кои што не се, не знам, некако скриен податок, туку треба да бидат јавни. Дури за такви банални работи некогаш се чека до 2 недели. Да не зборувам за податоци или за некакви документи кои што ќе ги побараме по закон за слободен пристап. Тогаш се чека последниот рок, од 30 дена. Доколку не сакаат да ви ги дадат, ви одговараат половично, па после се молите и понатака. Значи, сме имали искуство каде што после 8 месеци сме добиле податоци, во целата преписка треба да ни ги дадете, па не треба да... И тоа, мислам, трае, тој пинг-понг трае вечно со дел од институциите, а дел имаат волја да соработуваат. Меѓутоа, Елена... пак тука не мора да значи дека институцијата цела е затворена, некогаш доаѓа и од поединци внатре. Ирена, еве колку во вашата работа институциите помагаат или одмагаат и не знам, еве можете ли да издвоите некои институции со кои имате позитивно искуство, некои со кои што имате негативно искуство? Така, има разлика од институција до институција, како што кажа и Насте. Би ја издвоила, на пример, еве во текот на истражувачката приказна со софтверите, како имавме повеќе комуникација со различни институции во потрагата по одговори. Сите одговараа на различно ниво на транспарентност. Нај, да речам, приступачно од тој аспект е антикорупцијската комисија до сега, например, која што е најажурна во своите одговори, не го чека тој последен рок на, за да добиете некоја информација од јавен карактер и така натака, што е многу значајно за навремено информирање, точно и навремено информирање на јавноста. Од друг аспект, обвинителството знае да биде позатворено од тој аспект, например, најчесто добиваме субопарни штури одговори дека постапката е во тек, дека не може да се споделуваат детали и така натака, секако дека го имаме ние и тоа во предвид да ни наштетиме во некоја истрага и така натака, меѓутоа кога станува збор за случаи од висок јавен интерес, најчесто добиваме одговор без одговор. Дури јас во една прилика при едно моје истражување, кога се обидов да стапам во контакт телефонски со една обвинителка, буквално ме искара како сум се дрзнала да идзвонам на телефон. Од тој аспект сметам дека мора, како што кажа и Насте, не се институциите сами по себе, туку и луѓето внатре да сватат која е нивната одговорност за односот со медиумите, дека ние не секогаш сме ни пријателите од другата страна, дека сме на иста страна и дека точното и навремено информирање оди и во нивни прилог. Исто така се случуваме со одговори, например, од влада, да речеме, добивате одговор на 5 поставени прашања, еден сумиран одговор во кој што нема одговор на ниту едно ваше прашање. Па тука повторно таа преписка, повторно пинг-понг, тоа губи време и така натака, и вие сте притиснати да барате информации од други извори. Па потоа добивате реакции, деманти и така натака, што само го заплеткува случајот и не оди во прилог никому. Значи, секако дека има напредок од аспект на транспарентността од некои други времења кога беа, меѓутоа може да се работи и тоа како се уште понатаму. Еве, кога ги споменуваме овие други времења, па и некои пред тие други времења, Ивана, еве до вас прашање. Вие сте двете млади новинарки, но новинарството се почесто изгледа дека не е многу привлечно за младите во земјава. Ако ништо друго, ова може да се заклучи по рекордно ниските бројки на запишани студенти на студиите по новинарство. Еве, ме интересира вашето мислење, што е она што младите ги одвраќа од оваа професија, за која што, например, се сеќавам до пред 10-15 години, беше многу атрактивна во Македонија. Не знам дали беше атрактивна кога јас студира, или беше па многу лесно да се запишеш на Државниот факултет на новинарство. Јас, например, еве, од мојата генерација, се запишував во првиот циклус затоа што сакав да студирам новинарство, меѓутоа на тие втор, трет рок, па се направи некоја група од 150 луѓе. Мислам дека опаднатиот интерес се должи на тоа што не е атрактивна и програмата. Мислам дека многу е застарена програмата, особено на Државниот универзитет, на Правниот факултет.
Од друга страна, значи ние имаме неформални начини на едуцирање и образование на новинари кои многу повеќе придонесуваат во тоа да се изградат младите новинари како новинари, отколку тоа што го прави факултетот. Тоа е мојот впечаток и мислам дека една од клучните работи поради која што е намален интересот. Да, ние, еве јас, например, студирав пред 13 години. Тогаш се уште не беа толку атрактивни онлайн порталите, веб порталите. Тоа беше период кога тогаш се зачнуваше. Меѓутоа, тогаш до сега има огромен напредок и технолошки, и од аспект на опрема, колку е променета, па еве може и Ирена да каже колку тоа е изменето во начинот на работа и во телевизиите и така натаму. Не може со една програма од пред 50 години или не знам кога е создавана, се уште да сакате да привлечете една млада генерација која што буквално се раѓа со мобилни телефони сега. И мислам дека од тој аспект многу треба да се работи, да биде целосно привлечна таа програма и мора да се работи исто и на нас. Јас додека студирав, нас не ни се кажува работите какви се во пракса. Ние учевме практично теорија. Кој дел од нас што се снајдовме да почнеме да волонтираме по редакцији, сватифме каква е работата на новинарите на терен. Меѓутоа на факултетот не го учиш тоа. И мислам дека тие работи мора да се променат за интересот да се врати за новинарството. Од друг аспект, мислам дека знаат какви се платите, какви се примањата на новинарите и тоа навистина исто така игра. Баш тоа е сега со Ирена сакав да го продискутираме, дали може би и тоа, и самите услови, и самиот стандард на новинарите. Знам, синдикатот правеше една анкета која што покажа дека околу 30-35% од новинарите земаат од 15 до 20 илјади денари под просечната плата, далеку под просечната плата во земјава, така што може би и тоа, но сигурно, еве, би кажал моје мислење и периодот последните десетина години, целото тоа лошо новинарство кое што го сведочевме од телевизиите и од интернетот, сигурно дека има влијание во тоа, оваа професија, ајде во наводници, малку и да стана озлогласена на некој начин. Точно, токму така. И од една страна, кога ќе го ставите тоа на вага, заедно со ниските примања, мизерните плати кои што ги земаат голем дел од новинарите, особено младите, а од друга страна, вашата обштествена одговорност, постојано да сте за одбрана на јавниот интерес и така натака, да се соочувате и со притисоци и внатре во медиумот и надвор и така натака, мислам дека ги одвраќа младите да се продолжат да се занимаваат со оваа професија. Затоа говори фактот што, например, од мојата генерација, ниту една третина не останаа во оваа професија од оние што студираа новинарство. Голем дел од нив се откажа и во текот на самите студии. Значи, кога го видоа пазарот, како стои кај нас пазарот со медиумите, сфатија дека на крајот си го поставуваш прашањето, зарем се исплати? Зарем се исплати тежината на професијата, притисокот, секојдневната трка со време, со борба за точна информација, кога на крајот од денот новинарите немаат основни услови, особено младите новинари, да си ја дозволат таа слобода за работа, да бидат она што по дефиниција би требало да бидат, нели, коректор на власта и така натака. Значи, секако дека примањата, условите за работа, безбедноста, повторно ќе ја спомнам, ние не се чувствуваме безбедни на терен, се уште не сме препознаени во законите како службени лица. Секако тоа дека влијае за еден млад новинар во најмала рака да се преориентира во другата страна, во PR. Да, и многу често се случувало новинари кои на кои им доцнат плати по 5-6 месеци да бидат надвор на терен и да известуваат од некој штрајк или протест, каде што ја информира јавноста дека одредена група на работници си ги бара правата. Да. Мислам, тоа е реалноста. Иронија, да. Да. Еве за самиот крај, едно прашање до двете, кој би бил еве вашиот совет за тоа како да се подобри и квалитетот, но и квантитетот на
новинарството и на истражувачкото новинарство во, во земјава, во иднина. Еве, Ирена, па Иван. Пред се повторно, значи, инвестициите, самите медиуми да почнат да инвестираат во, во истражувачко новинарство, да инвестираат и во своите новинари. Тоа го забораваат голем дел од медиумите, кои што забораваат колку е важно за младите новинари да им да ги праќаат на обуки, да им дозволат да се доусовршуваат. Голем дел од медиумите тоа го сваќаат како треба да земеш слободен ден за да, да го одработиш после тоа, за да одиш некаде на обука. Не сваќаат дека и тие имаат од тоа кјар, дека си го својот кадар го професионализираат уште повеќе и така натака. Клучна улога тука би имал јавниот сервис. Во истражувачкото новинарство, јавниот сервис треба да биде предводник, да биде пример за сите други останати медиуми. Знаеме дека такво нешто кај нас нема. И на крајот, повторно доаѓаме до тоа, подобри услови за работа, повисоки плати, кои што секако треба и ние пред се да потурнеме внатре, одвнатре за, за такви реформи. Ивана, дали да. Си оптимистична или песимистична за иднината на новинарството? Па, брутален реалист. Ни треба уште многу-многу работа, ама пред се мислам дека треба внатре во фелата. Конечно, јавно и отворено да се, да се разговара некои проблеми, а не така запакувано како што сме сведочили изминативе години. Треба реално да се зборуваат проблемите, особено за младите новинари. Ви благодарам на двете за, за издвоеното време за оваа дискусија. Ви посакувам уште многу награди и многу добри истражувачки истории во, во иднина. Се надевам дека го задржавме вниманието на оние што не гледа. За тие што не следеа, ви благодарам за, за вниманието и се гледаме во следната епизода на Јасно и гласно на Радио Мов. Поздрав до тогаш!